Поради загрижувачкото отсуство на одговорност кај дел од директорите на основните општински училишта, деновиве повторно беше доведено во прашање нормалното функционирање на образовните институции во Кочани. Општина Кочани со силни напори во договор со економскиот оператор за транспорт на ученици АТО Атом исплати 1,5 милиони денари, што претставува краткорочно подмирување на долгот, што пак овозможи деблокирање на училишната сметка, информираат од Општина Кочани. Како резултат на разговорите и коректната соработка меѓу општината и Кочанската транспортна компанија, договорена е и динамика по која ќе се расчистуваат натрупаните долгови. Вкупниот долг за превоз на училиштата кон Автоатом изнесува 34 милиони денари, од кој најголем дел, односно 24,5 милиони денари, е на Средното општинско училиште Ѓошо Викентиев, а 4 милиони и 400 илјади денари е на Основното училиште Никола Карев.